Невладината организација Новинари за човекови права и оваа година под мотото Користете тоалет денес за поздрав утре го одбележа Светскиот ден на тоалетите 19 ноември. Светскиот ден на тоалетите 2017 ја продолжува темата на Светскиот ден на водите со фокус на отпадните води. Преку сообщение, како дел од оваа тема, Сдруженијето го поставува прашањето «Каде одат фекалиите?». За милиарди луѓе ширум светот, системите за санитација се или непостоечки или неефективни. Фекалиите се излеваат во животната средина и шират смртоносни болести, сериозно подкопувајќи го напредокот на здравјето и преживувањето на децата. Дури и во богатите земји, третманот на отпадни води може да биде далеку од совршен, доведувајќи до тоа реките и крајбрежјето да бидат небезбедни за риболов или рекреација. Тие посочуваат дека треба сите фекалии да бидат складирани, транспортирани, третирани и отстранети на безбеден и одржлив начин. Во прилог на сериозниот ефект што ќе го има врз здравствените и животните услови, безбедното управување со отпадни води има голем потенцијал како прифатлив и одржлив извор на енергија, хранливи материи и вода. Околу 60% од глобалната популација, или 4,5 милиарди луѓе, или немаат тоалет дома, или е таков што не ги отстранува безбедно екскретите. 869 милиони луѓе во светот практикуваат дефекација на отворено и немаат никакви објекти за санитација. 1,8 милиарди луѓе користат неподобрени извори на вода за пиење без заштита од контаминација од фекали, додека глобално 80% од отпадните води генерирани од општеството се враќаат во екосистемот без да се третираат или повторно да се користат. Само 39% од светското население, или 2,9 милиарди луѓе, користат безбедно управувани санитарни услуги, односно екскретите безбедно се складираат на самото место или се третираат на друга локација. Во комбинација со безбедна вода и добра хигиена, подобрената санитација може да спречи околу 842.000 смртни случаи секоја година. Состојбата со санитација и во Македонија не е на високо ниво. Фактите го говорат следново. Само 18% од територијата на Македонија е покриена со канализациона мрежа. Во урбаните средини 87% од канализацијата е приклучена до градската мрежа, додека во руралните средини 79% од тоалетите немаат пристап до градската канализациона мрежа, односно се со септички јами. Загрижува и податокот дека само 16% од ромите кои живеат во Скопје имаат тоалет во домот, додека останатите користат тоалети надвор од своите домови.